18 најчудни ретки цвеќиња. Цветовите се најслатките божји креации, прекрасен подарок за човештвото. Всушност, тие се погодни за сите прилики од секојдневниот живот, од добро познати рози до орхидеи. Цветовите изгледаат толку хипнотизирачки со нивните уникатни форми и изглед, што го прави нашиот свет прекрасно место. Но постои свет на чудни, ретки цвеќиња. Да, овие цвеќиња се чуден изглед на својата убавина и уникатност. Затоа, ајде да дознаеме повеќе за овие прекрасни, но чудни цвеќиња. Затоа што тие се ремек дело на нашата мајка природа. 18. Раскрварени срца. Овие цветни растенија кои наликуваат на облик на срце со капка одоздола, оттаму го добиле своето заедничко име како крвавечки срца. Сместено на азискиот континент, растенијето изгледа толку диво за време на пролетните и летните сезони. Тоа е символ на чиста љубов. Иако биле откриени кон крајот на 1800-тите години, овие цвеќиња се достапни илјадници години. Цветовите се во светло розева или црвена боја, белото крваво срце се смета за символ на чистота и невиност. 17. Ѓумбир кошница. Ѓумбирот со кошница се смета за едно од најчудните ретки цвеќиња на светот. Ѓумбирот со кошница може да изгледа како да припаѓа на семејството на шишарки, но тие всушност се поврзани со растенијето ѓумбир. Нивните мали чаши или саќе ја собираат водата и оддаваат мирис на ѓумбир. Овие цвеќиња може да се одгледуваат во затворени простори и може да пораснат до 1,8 метри или 6 стапки. Цветовите се ситни и претежно бели во боја, наликуваат на мали пчели и се појавуваат меѓу брахтите, а брахтите се претвараат од прекрасни жолти и златни бои во црвена боја. 16. Орхидеја молец. Па како што сугерира името, ова цвеќе личи на молец во лет и затоа се нарекува како молец орхидеја. Поради нејзината соодветност како домашно растение, тие се исклучително популарни во последниве години. Овие цвеќиња лесно можат да се растат и да цветаат во текот на годината, од бела до розова, жолта, зелена, црвена и разни други нијанси. Овие цвеќиња се достапни во различни опсези на бои. Уникатниот изглед на орхидејата молец и неговиот дизајн и разновидните бои ги прави многу привлечни и пожелни. 15. Месечева орхидеја. Оваа орхидеја, која го сака крајбрежјето и се во бело или блескава боја, па се чини дека е обична орхидеја од молец, но кога внимателно ќе ја наблюдувате, изгледа како мала резба на католичката Мадона, која е поставена во цвеќињата. Месечевата орхидеја е одлична за дома. 14. Подземно растение. Ова растение не е чудовиште. Јужноафриканското подземно растение е едно од најбизарните растенија пронајдени на земјата. Тие се полувообичаени во регионите на Јужна Африка, исто така познат како Хиднора африкана или чакал храна од локалното население. Нема видливи лисја, корени и хлорофил, чисто припаѓа на паразитската категорија. Неговите цвеќиња им треба речиси 1 година за да излезат од земјата. И покрај неговиот лут, монструозен изглед и одвратен мирис, може да се користи за производство на вкусни бобинки, како кога се пече на отворен оган. Овошјето има лековити својства и се користи за разни лекови и козметика. Тоа е едно од најчудните ретки цвеќиња на планетата. 13. Папагалски цвет. Цветот на папагалот, родом од Тајланд, е класифициран како загрозено цветно растение. Овие цвеќиња се ретки видови балзам. Изгледаат исто како папагал, бидејќи тие се екстремно ретки во дивината и многу малку луѓе ги виделе, тие беа отфрлени како фотошопирани. Незаконски е да ги отстраните. Едно од најчудните ретки цвеќиња во нашата листа. 12. Летечки орхидеи. Има доста орхидеи во оваа листа на најчудни ретки цвеќиња на светот, а евеа уште една.
Fly orchid, а релативно тип на европска орхидеја која расте меѓу 27 и 38 см. Овие цвеќиња изгледаат како мали мувички со големи црни очи. Fly orchid е именувана затоа што привлекува муви. 11. Литопс вебери. Дали сте слушнале за цветен камен? Па да, тоа е Литопс вебери, познат како Livingstone. Овие прекрасни мали сукуленти се совршени за одгледување во затворени простории. Овие мали чуда се наоѓаат само во Јужна Африка, кога цвета Литопс изгледа неверојатно, кога излегува бела или жолта маргаритка и се чини дека стои на цврстиот камен. Ако сакате да ги изголемите овие живи камења, едноставно тргнете го листот и залепете го во камчето, и тоа ќе се затемни како чудо. 10. Мешунки за семе, Snapdragon. Ако некогаш сте се збуниле дали цветот може да биде живо суштесо или не, овие мушунки од Snapdragon, формирани од коски, се доказ. Неколку градинари и хортикултури се заинтересирани за цвеќињата поради нивните светли бои и мирис. Да не речам, ако ги стискате страните на цветот Snapdragon, тоа е вид на празнина од уста на змеј, што се отвара и затвара. Исто така наликува на некој вид човечки череп. Древните луѓе биле навикнати и верувале дека Snapdragons командуваат со мистични моќи, кои го штитат домот од клетви и зло. Овие мали, одлични, многу мали черепи се прилично поим за кругот на живот. 9. Звездени цвеќиња. Звездениот цвет, исто така познат како цвет на морската звезда, е уште едно растение. Тоа е карактеристичен цвет кој обично изгледа многу масивно и нејасно. Бојата на цветовите на ова растение ќе варира од длабоко црвена и виолетова до посветли розови, виолетови и жолти бои. Затоа цвеќињата се меки физички и крзнени. Може да ви го привлечат вниманието со својата убавина, но одвратниот мирис како расипано месо може да ви го расипе расположението. 8. Завиени бебиња. Овие лилјанови растенија припаѓаат на лале или орхидеи, наречени завиени бебиња. Препознатливи форми на цвеќето наликуваат на оние на бебе, врзано на бебе во бела повивка. 7. Пламениот крин или пламената лили. Ова со право може да се нарече едно од вистинските извонредни убавини на природата. Најнеобични и ретки цвеќиња на Индија. Невообичаената комбинација на жолто и црвено обоено цвеќе со брановидни рабови кои прикажуваат пламен, па затоа се нарекува и пламен крин. Овие цвеќиња се многу популарни, сепак пламен крин, како и речиси сите други лилјани, се отровни за луѓето и животните, затоа што и убавината може да биде опасна. 6. Канџа од јасток. Списокот би бил нецелосен без спомнување на екстремно шармантни цвеќиња на јастокот. Наликува на канџи на јасток. Овој тропски цвет никогаш не пропушта да не ве воодушеви со својот тип на боја. Овој прекрасен цвет излегува од купчиња лисја кои изгледаат како банани. 5. Плуертхалис трунката, еден вид на мала портокалова орхидеја. Овој мал прекрасен цвет е на листата на најчудни ретки цвеќиња поради неговата чудна природа. Цветовите изгледаат како хоризонтално портокалово растение крин, меѓутоа всушност овие цвеќиња се член на семејството орхидеи. Нема заедничко име, затоа е позната како орхидеи со капак, за нивните мали цветови кои наликуваат на многу мали капи за бебиња. Тие растат на многу алтернативни начини, како капа со четки. За разликата од обичните орхидеи, овие орхидеи сакаат пониски температури и ниска влажност. Најдобро растат на ужасно високи надморски височини. 4. Орхидеја со лице на мајмун. Орхидејното растение лице мајмун е ретка необичност. Се наоѓа само во облачните шуми на Република Перу и југоисточна Република Еквадор, на надморска височина од прилично 3000 стапки или 914 метри. Тоа е флексибилноста да цвета цела година.
сферично, а неговите цвеќиња мирисаат на зрели портокали, што го прави ценет додаток во секоја градина за познавачите на орхидеи, едно од најретките цвеќиња во светот. Овие цвеќиња точно наликуваат на мајмунче, тоа ги прави цветовите да изгледаат најсладко. 3. Хукерови усни. Усни на жена или цветни усни, можете да ги наречете како сакате. Нема приближување како идеја ова растение го добило своето име. Интензивните црвени парчиња што ги зафаќаат светло-црвени усни се воодушевувачки. Наликува на врели црвени усни на убава жена. Растението, познато како Hawker's Lips, е родено во тропскиот регион на Колумбија, Република Костарика и Панама. Сепак, благодарение на неговиот квалитет, со колекционарите, а исто така и уништувањето на шумите, на неговата природа, на околината се најде на листата на ранливи ретки цвеќиња. 2. Портеа иглесто тркало. Дали луѓето ја црпат инспирацијата за правење тркало од овој цвет наречен Портеа пинвелс? Па овој цветен изглед е дополнителен вид на карневалска играчка, а не креација на природата. Вистината за овој цвет е дека тој меѓусебно поврзан со оган во дивината. Портеа пинвелс се целосно прилагодени за сурова клима. Најефективното време за расцветување е некогаш топлината. Под 1. Цветот на труп од Индонезија. Цветот на лешот за кој имаме тенденција да зборуваме сега е многу поретко и може да се најде само во прашумите на Индонезија. Цветот на труп би можел да биде паразитски организам кој нема видливи лисја, корени или стебла, предизвикувајќи некои да тврдат дека овој цвет воопшто не е цвет, туку растение или габа. Дополнително на неговите вампирски особини, цветот на лешот е најголемото индивидуално ретко цвеќе во светот. Но патувањето некогаш не завршува тука. Постојат многу други варијанти на оваа планета, некои се познати, но многу се уште неоткриени.